Само што пристигнав на работа како главен сонографер во болницата и додека го разгледував дневниот распоред за пациентите, шефот ми рече веднаш да одам во операционата сала. Хирургот сакал ултразвучно следење на процедурата. И само толку знаев. Немав поим во што се пуштам. Ја внесов ултразвучната машина внатре во операционата сала. Пациентката лежеше на масата за операција и веќе беше под анестезија. Ја вклучив машината и чекав инструкција од докторот. Тој викна гласно да ја поставам сондата од ултразвукот врз крлицата на пациентката, за да не ја продупчи матката. Бев збунет околу процедурата и направив како што ми рече. И тога сватив дека жената беше бремена. Беше во вториот триместар и лесно можев да го утврдам полот на бебето. Девојченце. Запрепастен гледав додека докторот туркаше катетар во амионската кеса. Фетусот бегаше од катетарот и се обидуваше да се сокрие на врвот на матката, за да побегне. Гледав со ужас кога тој вметна на забена клешта и со неа го фати незиното ноџе. Девојчето се згрчи од болка и се обидуваше да се ослободи и побегне, но немаше каде. Тогаш докторот тегнеше силно додека не ја откорна ногата од телото. Таа отскокна и силно се превртуваше во болки и се свитка како клопче. Но залудно. Клештата ја зграбчи незината рака, а таа се мачеше да ја ослободи. Движењата сега и беа ослабнати, бидејќи умираше. Тој ја откорна раката од телото. Ми се стемни пред очите. Очите ми се наполнија со солзи. Детенцето уште една се свитка како клопче, но пак клештата ја фати и другата нога, ја откорна од телото. Срцебиењето веќе беше значително завадено, но уште беше жива. Клештата го фати и последниот екстремитет и го откорна. Таа само се мишеше, се превртуваше наоколу и тогаш незиното срце конечно престана да чука. Тогаш известив дека веќе нема срцева активност. На сестрата што асистираше со инструментите во салата и застана с дивот кога свати дека сето ова се случуваше на жив фетус. Останатите делови од телото, главата, торзото беа извадени. Плацентата исто беше извадена и незавршниот преглед со ултразвукот беа извадени и сите останати продукти од зачнувањето. Ми кажаа да ја напуштам просторијата. Се до тој момент бев вкочанет. Тивко го истуркав ултразвукот надвор од салата и истрчав до собликувалната. И повратив. Дадов отказ после тоа. Му кажав на шефот дека нема никогаш повеќе да учествувам во таква процедура. Имав кошмар и не можев да побегнам од сликите на умот на она што го видов. Никогаш повеќе нема да асистирам во убиство на детенце. Тоа беше пред 20 на години, но се уште ми е пред очи како и дента кога се случи. А најтежно од се е тоа што оваа процедура се случува и денес. Луѓето немаат поим дека со ова убиваме бебиња. Мислат дека тоа е купче ткиво, а не личност. Многу ми е жал за она што и се случи на тоа девојченце. И за тоа што јас си го направив. Извини, душички. Извини најмногу.